Затвори го, каква казна, бе, затвори го. За едно пиво, пример, рече, оде бе, запали го тоа. Има народ, не ја сака оваа држава, треба ни биде јасно. Казни го и затвори го, там не дава да излезе од затвор. Срамота е во што работи. На некое време не е имало така. Најстроги казни за подметнувачите на пожар бараат граѓаните на Штип. Револтирани по последните пожари над градот, велат дека поради нечија неодговорност во опасност може да бидат многу семејства, домови и природни богатства. Според нив, паричните казни не се доволни и не ги отргаат сторителите од вакви дела. Дали причината е финансиска корист или пак нешто друго, се прашуваат и самите, но порачуваат дека институциите мора да бидат поригорозни. Треба да се казнат, бе. Па тај што подметнува треба да го фатат и да го казнат, да го затворат. Не е убаво тоа да се... Вчера на човек и куќи се изгоре. Виде за човекот дека му е изгорена куќата. Тоа е жално, ама не, тие што подпалуваат, тие треба да се казнат. Треба. На тие сите кои го подметнува треба казна. Деца, луди деца, невоспитани. Кој друг може? И децата не се воспитани, не ги воспитуваат родителите, а криви професори, криви вај, родителите се криви, никој друг. Некои шикнати. Ама шо он не размислува на тоа, него е гајле он за тоа. И само гледаат штета да направат. На комшијата, вика да му умре козата, вика. Не, ако ќе го затворат, ќе видиме дека стварно направил грешка. Зашо овај народ така стана, бе? Како не треба? Па треба, како така? Штети прават на државата. Па тоа ние ќе плаќаме. Срамота е во што се работи, бе. Па некое време не е имало вака. Подметнале и нек не вика, тај бил подметнат. Траи човекот што не изгорел. Спасил се човекот. Граѓаните велат дека ситуацијата е загрижувачка кога ќе се спореде со минатото. Велат дека себичноста помеѓу луѓето зема голем замав. Со комшијата живееш како у една фамилија да си. Сега не сакат да те видат никој. Ко ти е штета, радуват ти се, ко не ти јарно. А ко ти јарно, за љубоморат. Доколку строгите казни станат примена, очекувањата според граѓаните би биле поголема свест помеѓу сите. Инаку подметнувач на пожар денеска е фатен и во штипското село Долни Балван како пали сува трева помеѓу пат и нива на магистралниот пат Штип-Кочани.